Драги наши гледачи, добар ден и добре ни дојдовте во најновото издание на мојот најдобар рецепт. Денеска сме гости во Гозба, како што можете да видите, имаме готвени јадења. Тоа посебно ми се допаѓа затоа што не сите имаме толку време дома да си готвиме. Затоа можете да дојдете во Гозба, која што се наоѓа во Кисела вода. Малку подоцна во разговорот ќе дознаеме што точно има на нивното мени, што точно може да се сготви тука, а всушност ќе видиме три рецепти како се готват. Господинот Бранислав ќе ги открие своите тајни. Ќе правиме засечи вкус, ќе правиме и палачинки, ќе правиме и свинско филено, ќе правиме уште нешто друго. Не сакам да ви откривам се. Важно е да останете со нас затоа што и денес како имаме едно многу интересно и вкусно издание на мојот најдобар рецепт. Јас одам внатре да видам дали нашите домаќини се подготвуваат и како се подготвуваат, а ви останете со нашата програма. Драги мои, веќе сме во кујната на ресторанот Гозба. Ке подготвуваме многу интересни јадења, ке започнеме со супа, а за тоа денеска ни е задолжен господинот Бранислав. Како сте ми да ве прашам најпрво? Денеска супер. Расположени, да. Одлично. Да. Јас од оно што го гледам тука, ги имаме сите. Многу сите, зеленчуци, да. Многу намирници, што ми се допаѓа, изгледаат на вистина убави, природни, свежи, да не правиме муавет. Така што денеска нашите гледачи ќе уживаат во супа и во што друго? Во супа, во солена палачинка и свинско филе со моди сливи. За сечи вкус. Да. Некој ако сака полесно ќе си јаде супа, ако некој сака мевце и тоа ќе подготвиме. Да. Господине Бранислав, да започнеме како што да е редот со супа? Со супа. Ајде, што ни треба? Потребни состаки, главно е лукот. Добро. Лук, зачините, сол, вегета, бибер. Лук испод песто, кашкавал, кубети, компир и бујон од говеѓи. Ајде. И ќе започнеме. Добро. Да видиме како оди цела таа постапка. Се бара ли често оваа супа кај вас? А ова е нова. Или ново нешто. Добро. Ново нешто. Добро, со оглед на тоа како што кажавме дека мастино. Месец декември е отворено, така што... Сега е најидеална за готвење. Ставаме лукот. Да се пропржи малку. Колку време се занимавате со оваа професија, господине Бранислав? Па долго. Значи... долго, добро. Над 40 години. О, браво. Сте почнале, значи, многу млад. Да. Супер. Одлично. После лукчето што ставаме, ги ставаме, предпоставувам, зачините. Зачините. Компирот, компирот го рендаме. Го рендаме. Аха, значи не го сечкаме, предходно го рендаме. Е сварен и на крупно го рендаме. Добре. За да има некоја густина. Така. Супер. И го додаваме во лукот. Сега јас извинете, вака во... си прашувам. Прво бујонот ќе го додадеме, после... Доволно е ова. Значи, лукот не смееме да го препржиме. Добро. Само некоја блага арома да има од лукот, да се осети. Значи, пак, тука искуството, нели, си го прави своето? Да. Вие знаете кога е готово, кога ќе видите, вие знаете дали е спремен или не. Сега го додаваме бујонот. Колку од прилика ни треба, еве, не знам... Ова супа... За да знаат. За 15 минути се прави. Добро. И сега за колку луѓе е оваа доза што ја правиме? Сега ја правиме за две порции. За две порции. За две. Добро. Ставаме сол. Биберче. Тоа рековме дека е песто? Песто од лук. Аха. Лук и магданоз. Така. Mm-hmm.
кубетите ги чуваме за крај? Кубетите идат на крај и јајцето. И јајцето. Сега додаваме компирот. Што најмногу сакате да готвите? Кој вид на храна? Морската храна највеќе. Морската храна. Да. Епа, ајде во следна прилика ќе се договориме и нешто морско да ни направите. Да. Може ли? Може, како да не. Може, еве и на колегите моји им се допаѓа таа идеја. Јас ќе бидам искрена, не сум некој голем фан или љубител на морското, јас сепак сум си за традиционалната наша и италијанската кујна ја сакам исто така. А ова сега што го правите, јас често знам да кажам, каде има лук и кромид, тука сум. Навистина, си ги сакам јадењата. Избегнуваат лукот и кромидот, али најздраво е, поготово за зимно време. Јас да ви кажам, ич не го избегнувам. Сега во последно време, дури пред спиење, знам да јадам некој намаз со лук. Така мирно спијам како бебе, што викаат. Така да се добро. Вкусот, нели мирисот е малку појак и некој не може да го поднесе. Факт, но е здрав лукот. Тоа барем знаеме со сигурност. Колку време треба да се варе? Бујонот е сварен, компирот е сварен. Значи, лукот не му треба прозен, многу. Само да зоври, тоа е. Супер, одлично. А таму нешто гледам јас гравче со пиперки? Тоа е гравче, тавче, треба да видам. За... А мова за многу луѓе. Да, да. Добро, затоа што гозба, нели е всушност и тоа, да. Се прави пошто домашно готвено јадење, домашни веројатно. Домашни јадења и... Доаѓаат многу, да. И за граф. Може да видиме после на трпезата и некоја порција граф, да. Како изгледа. Ако биде сварен до тогаш, затоа што се треба малце да време. Видне. Нема да биде. Да. Епа ништо. Значи за следниот пат граф и морско. Да, селско месо имаме готово. Супер. Одлично. Има макарони со спанаќи и пилешко. И готова е супата. Сега ќе сервираме. Да. Ајде. Во мириса. Јас па го обожавам мирисот на лук. Сега рековме на крај кубетите. Јас не нестрплива да го видам финалниот производ. Аха, и сега јајца. Кашкавалот. Аха. И јајце води само жолчката. Само жолчката? Да. Пошто е еден вид. Бујон супа е. И супа е готова. Може да додадеме само песо од лук. А зошто јајце? Што е... Ради густината да добие самата супа. Пошто еден вид бујон е. Така. Добро, што правиме следно? Супата ни е готова. И тоа иде кубети. И кубетите во комбинација. Добро, што ни е следниот рецепт? Солена палачинка со спанаќ. Добро. Господине Бранислав, подготвуваме солена палачинка со спанаќ. Со спанаќ. Добро. Што ни треба? Потребно е спанаќ, веќе изблендиран. Песто направено, да. Песто е направено од спанаќ. Добро. Три јајца, млеко, брашно, пецио и сол, вегета, бибер и павлака. Ајде, почнуваме. Почнуваме. Со постапката. Прво го ставаме брашното. Ставаме брашно. Ставаме две јајца. Угол се мати. Ева тука кантата. Ставаме пецио. Од песто. Ај сега ставаме, значи. Да. Во самата смеса. Ке добие зелена боја палачинката? Зелена боја треба да биде. Супер. Мешаме. Да, мес.
сол и бибер. Малко млеко. Овој рецепт од каде доаѓа? Или се самата практикува... работа, идеите доаѓаат и... Што се не ви текнало до сега да направите да сготвите? Да. Кој знае, за 40 години, бува ми... Да, многу интересно. Малко. Маслинов. И павлака. Павлака на крајот. А таа е за краја чуваме, добро. Ајде, брашам што малку. Гледате, драги гледачи, господинот Бранислав. Тој усет со години што сте има. Уште малце тај. Млекце, уште малце брашно, така сте готова, мајка да. Ти готва дома. Сега... Јас така мајка ми ќе ја прашам, мама, ама кажи ми точно, ми вика, па не знам тоа доко ќе видиш, дали треба малце да се достави брашно, малце дали треба да се додаде млеко. Тоа искуството си го прави, конкретно за палачинките кога зборуваме. Тавата е загреваме. Опа, ајде, јас тука малце ќе ви помогнам. Ето. Добро. Ставаме маслиново во тавата. И ја чекаме првата палачинка, односно ја чекаме. Значи загрејана тава. Да се направи, да. Потоа се става павлака, може нешто друго? Имам припремено павлака кисела со димено чарено свинско. Добро, јас со таа страна да видам, ме интересира. Малку подебела ќе испадне, па, нели? Подебела е. Од оние стандардни палачинки да. На кои што сме научени. Додека ја чекаме првата палачинка, јас сакам да си ги поздравам нашите пријатели Фино, кои што и оваа сезона се со нас. И имаат подарок и за вас, господине Бранислав. Предпоставувам дека, бидејќи сте во кујна, емна работа, сигурно и дома готвите. Да. Нивните фолии доста ќе ви се најдат, овие кеси за отпадоци, кесите за замрзнување. Да. Не се фрла храна, да. Нели? Никогаш треба никога. Нешто да се замрзне. Потоа сунгерчињата, овие... Вилидија, што ги викам. Крпи за бришење. Мислам дека ниједна кујна не може без, да. Без нив. Ке се согласите, така што да. Нашите пријатели подготвија и подарок за вас. Дали добре. За на работа, дали да. За дома, тоа вие ке си одлучите. Јас да не ве зазборувам многу, да не изгориме ние таму палачинката. Не. Ете така. И од другата страна. Колку од прилика треба да излезат палачинки со оваа доза? Од ова 4 до 5. 4 до 5. Да. Добро. Таман. За мене, за двајцата колеги. И па сега, не може да не пробаме. За мене две вика колегата Бубе. Се гледа по мене птен. Нека јадам. А тоа таму е за палачинката? Да. Ага. Предходно е направено. Што имаме таму? Тоа што ми го кажавте пред малку, така? Шадено, тоа да. Е тоа. Добро. Шадено со кисела павлака. Еве палачинката. Веќе не е готова, ја ставивме во чинија. И сега ќе ставиме друга во меѓувреме нели да се пржи. Ава ќе исполниме.
Дома готвите? Па, постава. Или дома одмарат? Кој? Дома постава. Сопругава. Сопругата. Епа фере така сега. Ви на работа и дома да готвите. Ки спадне цел ден 40 години само во кујно. Што правиме сега? Сега за јајцо. Добро. Ние си ја полниме палачинката. Ја виткаме. Додаваме од шпанаќот. Песто од шпанаќот. Песто, така. И павлак. И кисела павлак. Многу во мирис. И јајцето на крај. Да. Супер. И со тоа сме отприлика при крај со вториот рецепт кој што го подготвуваме денеска. И што рековме дека ќе видиме на крај? Свинско филе со мет. А, со мет? Да, со мет. Мислам дека до сега не сме подготвувале такво нешто. Колку што јас се сеќавам, така да сигурно ќе биде нешто интересно, интересна комбинација. Колку сакате да експериментирате со вкусовите, господине Бранислав? Па многу. Да? Многу. Е, што ви е нешто така најинтересно и може би сте мислили дека некогаш не може да се спојат тие вкусови, а вие сте ги споиле? Морското со свинското. Морско и свинско? Да. Па да, и мене во глава не ми се спојави. Ама, предпоставувам вкусно. Јајцето го вртиме од другата страна. Че 30 години е долг период. Каде се сте работеле? Сте работеле ли во странство? Каде? Како сте биле негде надвор од Македонија? Чешка, во Прага, во Наход. Долги години? Долг период, или? 5 години. Па добро, тоа не е воопшто малку. 5 години, да. Добро, ке ја направиме и последната, ми се чини, палачинка. Откако ќе биде готова, ќе се подготвуваме и за третиот рецепт, свинско со мед. За главниот рецепт за денеска, свинско месо со суви сливи и сос од мед. Така беше? Да. Ајде да видиме. Свинско филе претходно исчистено. И правиме џеп за шпекување. И сега ќе го полниме. Сега ги го полниме со модри сливи. Супер. Имаме тука и сланина, веројатно и ќе се искористат да. И зачините. Зачините со вегета бивер. Без нив ништо? Ништо. Светото тројство. Тоа е основните зачини. Да. Во кујната. А медот внатре го ставаме? Јас пред време се сакам да знам. Медот е сос. Аха. Ама лукче ќе ставиме внатре. Лук не ставаме. Ништо не погоди. Само модри сливи. Добро. Колеги, вас ви се допаѓа
Овој рецепт, вака на полнето, да. Го зачинуваме со бивер, вегета и сол. И сега... Тоа е сланина. Што правиме со сланината? Го виткаме? Го виткаме. Ова е ептен за оние што сакаат месо. Одличен рецепт. Добро, направивме и до сега за сечи вкус, нели? Да. Нешто и по-лайт, нешто и малку по-тешко, ако можам такаво да го наречам, бидејќи месото, нели? И на скара. На загрејана скара. Еве, намалуваме малку и оставаме. Во меѓувреме, за прилог, ќе ставаме зеленчук. Ќе ставаме кром и пиперка, морковче. И тие малку ги пропржуваме? Да. Грилувани. Да. И се допаѓа комбинацијата. Месото зеленчук малку да разбие, нели? Пипличка. Модар патеж. А за месото ме интересира, треба нешто преку ног да стои или баш во моментот како што го направивте, или некој сака од преку ног? Добро. Може ли? Може, но не мора. Не е неопходно. За да видне помеко, посочно, ќе ставиме од фолијата на фриго. Може. Може слободно. Еве, послужете се. Да го задушиме. Чекајте малку. Еве. Да. Ова не е за печење. Ако сакаш со ракавици, не може. Еве, вака со ногти малку полесно. Еве. Малку го задушуваме. Тавата ја загреваме. Ставаме малку лукче. Лук. Чили пиперчиња. Ајде го медот. Значи, тоа е тој фамозен сос со мед. И чили пиперчиња и лук. Месото и зеленчукот се скара. Има неодреден баланс на вкусови. Сол, вегета, бивер. Колку време од прилика ни треба? Сосот е готов за една минута била. Минутка две. Супер.
зеленчукот го извадивме, фолијата исто така, да. Што значи дека месото ни е при крај? При крај е месото. Ете ги сувите сливи. Ставивме и розмарин, така? И розмарин ставивме во печење. Месо е медиум веќе. Уште малку. Така да следниот пат кога ќе го видиме, веќе ќе ни биде на трпезата. Откако ги направивме денешните рецепти во кујната во Гозба, време е да ги видиме и на трпезата, како изгледа сето тоа сервирано. Многу во мириса морам да кажам, сигурна сум и дека е вкусно, ќе пробаме. И сега малку повеќе за самиот локал, за самиот ресторан, ќе поразговарам со една моја многу драга особа, пред се моја колешка и добро позната на сите вас, драги мои гледачи, Јоана Стоменович, која што работи во телевизија. Сите од долги години, Јоана, како си? Добра ли? Одлично, супер. Прво, ти благодарам за убавите зборови. Милена ми е мена многу драга особа и баш се радувам што заеднички овде ќе можеме да презентираме што се прави и приготвува во кујната на Гозба. Инаку сум супер. Во друга улога ја гледаме денеска, значи како лице за односи со јавност на Гозба, некако водителка, така што малку повеќе ќе ни говори за самиот локал и многу ме интересира и првото прашање зошто Гозба, од каде идејата. Интересно, многу. Да. И мене ми се допадна многу името. Собствениците сакаат да направат нешто навистина посебно, како понуда, гастро понуда во градот. Да биде храна која што има вкус како домашната и квалитет пред се, но и со сите оние модерни принеци кои што ги внесува главниот готвач на Гозба, да биде налика и по вкус, како што и самите може да бидат барам во делот налик, нели, да. На една вистинска Гозба. Знаеме какво е темпото на живот, Милена. Никој не може да си дозволи постојано да се приготвува квалитетна и вкусна храна во домот. И затоа е едно вакво место со поддршка на Гозба. Секој ден човек може навистина да се чувствува пријатно и да се гости во својот дом, па оттаму името Гозба. Да, многу убаво и одлична идеја. Затоа што навистина како што кажа, не секој ден имаме време како што никогаш нели нашите мајки или баби постојано готвеле. Сега времето е малку поинакво, гледаме колку што можеме, но кога има вакви локали, вакви ресторани, вакви места, тогаш и нас ни се олеснува животот. Така да оваа супа мене ми изгледа многу интересна, затоа што досега барем не сум пробала супа со јајце. Да. И навистина, драги мои, изгледа многу интересно. Палачинката не е стандардна палачинка и бидејќи присуствував на самата подготовка, горе доле запамтив што како и ќе пробам да направам, ќе ти кажам дали ми успеала. Со спанак изгледа одлично, зошто да не, па тоа е идејата да пробаат сите нели да приготвят нешто од ова. Но најдобро да се дојдете тука и ќе бидете сигурни дека ќе биде добро. Еве ни е и супата, убаво за да можете да ја видите. Ова што го кажа, сајаци очигледно не си била жртва на твоите дома, знаеш како ти даваат супа и одеднаш гледаш само жолчка. Не сум била. И ти ја растварат. Јас сум била, во тоа време не ми се допаѓало, но сега и тоа како ми се допаѓа, а јајцето само по себе знаеме дека ја подобрува хранливата вредност на супата, а и за вкусот не се сомневаме воопшто. Така, кога станува збор за нашиот главен готвач, така да сигурно сум дека ќе биде супер, но ќе ни кажеш и ти од. Да, ќе кажам обавезно, ќе им кажам и на гледачите. Свинското филе со суви сливи. Аха, еве уште палачинки доаѓа, дека јас толку ги испофалив уште при самото готвење. Да. Мора да ги пробаме, изгледаат фантастично, нормално дека ги фалиме и на изглед, а за вкусот, барем по аромата, ако судиме, сигурно се. Сигурно е убаво. Тука го имам именито од Гозба, многу работи има, појадоци, салати, сендвичи, готвени јадења, скара, гарнири, риба, тестенини, десерти, значи буквално за сечи вкус. Буквално за сечи вкус. Ова е една мала екстраваганца нели, на Гозба која што сакавме да ја презентираме, за да можат луѓето самите во домот да си направат нешто на вистина специјално
госбаджиски, госбаджи и госбаджи, и така ги нарекуваме, нели, нашите клиенти. Но нормално дека има и стандардно мени во кое што, како што кажа, има голема понуда и на чорби, и на сендвичи за појадок, врапови, понатаму традиционални јадења, има и помодерни јадења, лазањите се навистина прочуени, мусаката е фантастична. Ова се некои мои фаворити, ако нели, како што кажа, има за секого по нешто. Има една друга убава работа која ќе се нарачате од гозба за дома, затоа што нели обично во семејството некој сака ова, друг сака она, па знае да има тука некои расправи, а вака секој може да си порача она што сака и да се ужива така е во својот ручак. И сакам да додадам дека гозба е многу добра и голема поддршка на семејните прослави, тоа сега го тестиравме во периодот на празниците. Значи, за нова година, Бадник и Божик, имавме едно специјално мени која што им овозможи на домакините, домакинките, нели, да може да сметаат на нас на печено месо, на компир салата, печена риба и така натаму. Се она што ви е потребно за вашите прослави, буквално можете да го нарачате овде во поголема количина, нели, однапред и гозба да го направи тоа за вас, за вашата гозба. Одлично, сепак да биде домашно готвено и да бидеме домашно сигурни дека со врвен квалитет. Нови декември, минатата година, сите предизвици се пред вас. Допрва, нели, треба и да видите како сета таа работа ќе оди, па може би ќе треба нешто да се промени и така натаму. Веројатно имате некаков план за тоа како би се одвивала вашата работа. Собствениците се многу храбри, морам да ги пофалам во таа смисла, затоа што во еден навистина неизвесен период се одлучија да направат еден ваков убав локал, кој што беше нивен сон, и се во ова го прават со многу голема љубов. И мислам дека тоа се манифестира од таму за многу кратко време, гозба најде на голем интерес кај луѓето. Предизвици нормално дека има, но верувам дека тие, како и сите ние, ќе одговараат на нив чекор по чекор. Еве, нешто што е новина е delivery сервисот кој што функционира, најнапред за овој реон овде, односно Кисела вода, каде што се наоѓа гозба, аеродром, центар. Имаме достава до дома. Да, Пржино и Црниче, тоа се населбите во кои што во ова прво време ќе имаме наша достава. Подоцна се разбира, дај Боже да биде секако што треба, ќе се прошири. Во меѓувреме достапни сме и преку сервисот Кликни и јади. Супер, одлично. Можеме да забележиме додека разговараме колку луѓе влегоа и излегоа. Значи не е дека не ја кажуваме вистината, на вистина многу луѓе дојдоа тука за да си го земат своето омилено јадење. Јуван, јас многу ви благодарам. Беше прекрасно да се биде тука и се надевам дека ќе дојдеме повторно да снимаме и нови рецепти, да научиме нешто. Јас сум сигурна дека ќе дојдеш и ти, ќе ни ја донесеш и Лана Марија за проба таа. Знаеме како децата најмногу знаат да просудат за квалитетот и вкусот, и ако морам да истакнам дека намирниците се секогаш свежи, месото, рибата, лососот, пастрмката, се е тоа свежо и квалитетно, и верувам дека затоа луѓето откако ќе пробаат ќе се враќаат. Ве канам сите со задоволство секогаш да бидете наши драги гости. Супер, ви благодарам уште еднаш. Јас и колегите дефинитивно ќе останеме уште малку за да пробаме сето тоа што господинот Бранислав го подготви. Вие, драги мои, останете со нашата програма и нормално кога ќе можете слободно повелете во гозба. Пријатно се гледаме во нашето следно издание.